Kako si dobro došli v novo video? V ovo video ki dobijeme Magical Chest od Betel. Mini pika i se nadavam da kam miđe ko često tu za kratko vreme ki bude naš. Musketar Archers Да ви кажем дека ова е друг акаунт и на друг телефон. На проточит ми телефонот. И Magical Chest-от го освоивме. Yes! Ева го Magical Chest-от, што реков дека ќе го освоиме. Во следното видео, ако сакате да го отвориме, лайкнете или субскрајбнете. Прво ќе ги отвориме овие честови. Giant. Добри карти добивме. Ако ви се допадна, лайкнете, ако не ви се допадна, слободно дислайкнете и не забравяйте да сабскрайбнете. Ако сакате да го отвориме во следното видео с Magical Chest-от, ставете сабскрайб или ставете лайк. Чао!